Почитувани добар ден и добре дојдовте во Само вистина. Вечерва во емисијата гости се Илија Димовски и Петар Арсовски. Ви благодарам на двајцата што сте дел од вечерашната Само вистина. И за почеток ќе почнам со вас, господин Димовски. Пред некој ден лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски во интервју за ТВ Алсат кажа дека тој смета дека е дојдено време да се формира широка влада на македонско национално единство со ставот дека време дојде да замине во опозиција. Има ли потреба од формирање на една таква влада и колку е тоа реално? Прво, да, прокламацијата на господин Мицковски беше прокламација, негово видување како сака да се развиваат работите, прва работа. Втора работа, тоа е сосема легитимно, заради тоа што, да бидеме искрени, јас имам и поголема слобода, можам да зборувам, последните години на две се доби чувство кај македонците во Република Македонија дека не се прашани за ништо. Многу одлуки во државата поминаа без за нив да учествуваат или да дадат поддршка македонците. Иако дел од тие одлуки се однесуваа на македонски национални прашања, како што беше францускиот предлог, како што беше преспанскиот договор и ред други работи. Мислам дека таа изјава е плод на чувството кај граѓаните. Примерно, не мора да значи и не значи, јасно, а разбирам дека значи дека во таа влада нема да учествуваат албанци. Тоа би била влада на ВМРО ДПМН и СДСМ или? Не. Каква влада ќе се формира, ќе одлучи од граѓаните. Во принцип, политичкиот правец е дека обострано е чувството, не само кај луѓето од ВМРО ДПМН, дека предолго и преагресивно дује присутна на политичката сцена како владеачка партија. И тоа мислење не го делат само македонците во Република Македонија, тоа мислење го делат и албанците. На крај на криштата, и ако ги земеме параметрите за резултатите од владењето на ДУИ, можеме да ги видиме и на последните локални избори, кога ДУИ доживеа во големи албански средини пораз од албанската опозиција. Од тој аспект, никогаш не е штетно да се наоѓаат платформи, да се наоѓаат теми, политики, тоа не мора да биде и формално оформена некаква соработка, може да е соработка на политики, во кои што ќе учествуваат повеќе партии, во кои што резултатот би бил чувство на македонците дека оваа држава е нивна, а не дека некој постојано одлучува во нивно име. И трета работа, навистина, и јас мислам дека воопшто не би било штетно за процесите политички во Република Македонија, а уште помалку за интересите на албанците во Македонија, дуи да отиде во опозиција после 20 години владење. Така да, таа изјава ја гледам коректно, позитивно, подадена рака, се покажува чувство на поголем степен на одговорност, не се покажува тесно градост во партискиот приот кој он работите, но секако, и да го заокружам тука одговорот, како ќе се развиваат работите зависи од гласачите. Сега тука има и илјадници варианти, така? ВМРО ДПМН во следниот парламент сигурно ќе влезе со над 52-53 пратеници, но постои многу поголем потенцијал од тоа. Ако ВМРО ДПМН успешно се презентира во следниот период, ако има добри кандидати за пратеници, добра програма, ВМРО ДПМН може да дојде и на бројка многу блиску до 61 или 61 пратени. Тоа исто така може да ги промени сите околности околу составувањето на следната влада. Но тоа не подразбира дека ќе имате албански партнер во владата. Видете, влада во Република Македонија треба да се гради врз база на политички платформи. Треба се гради врз база на желба за реформи. Треба се гради врз база на капацитети за економски реформи во државата. Тоа е најголемиот проблем. Така да, не предалеку сме. Јас изјавата ја разбирам како подадена рака кон сите, во смисла да свесни сме, државата ни е во криза, општеството ни е во криза, економијата ни е во криза. Вие лично сметате ли дека може би дојдено време и влада само ВМРО ДПМН? Видете, јас и во минатото, во периодот кога се случуваа поголеми драмолетки на политичката сцена, сум зборувал отворено дека премногу негативна енергија, премногу крв, символично да се изразам, се растура на политичката сцена и дека барем за базичните работи во оваа држава, двете најголеми партии треба да најдат меѓусебно разбирање. Многу е жално тоа што францускиот предлог се прифати без инклузивност кон опозицијата.
Многу е жално тоа што решението со Грција се наметна, се насили на таков начин повторно со исклучена опозиција. Многу е жално што немаме национална стратегија за образование, зад која што ќе стоиме сите. Многу е жално што немаме национална стратегија за здравство. Ние почнуваме проект за клинички центар, па се укинува, па ги разцепуваме клиниките, па ќе ги спојуваме клиниките и така натак. За 5, 7, 9 базични работи во оваа држава мора да се најде заеднички јазик. Тоа не мора, велам и повторно повторувам, не мора да значи, најверојатно нема да значи заедничко владење или заедничка влада. Но за клучни работи во оваа држава мора конечно да се надраснеме, да навиваме, јас навивам за ВМРО-ДПМНЕ, сум ја оставил, сум бил дел од таа структура до ден денеска, сум учествувам, помагам во работата, навивам да има 61 пратеник, но тоа треба да се искомбинира со еден систем кој што ќе биде одржлив на долг рок. Јасно. Арсовски, прво, бидејќи Димовски го праша за неколку работи, на почеток, како ја гледате вие изјавата на Мицковски, како ја разбирате, реално ли е тоа, има ли потреба во моментов? Потреба од инклузивен политички диалог и национален, државен, обштествен консензус за некои крупни теми, секогаш е потреба. Некои од проектите за кои зборуваше Илија, кои надминуваат еден мандат. Некои генерални стратегии кои се развиваат подолго време. Стратегија за образование, стратегија за развојна инфраструктура, стратегија за здравство, вклучително клинички центар. И точно е дека Македонија губи кога секоја влада го проектира својот интерес само во текот на својот мандат и никогаш не се обидува да ја вклучи опозицијата во некакви заеднички проекти. Ова особено се однесува на процесот на преговори со ЕУ, каде има многу точки, не само уставните измени, има многу точки, по некои проценки над стотина во текот на преговорите, каде се барат во третинско мнозинство. Вие мора да имате заедничка визија дека таму одите, за тој пат воопшто да се случи. И тоа е принципиелно окей став. Јас сепак ја разбирам изјавата на Мицковски, во насако на тоа дека кога вели влада на заедничко единство, дека смета на влада со СДСМ. Дека тоа го мисли. Така го доживувам јас, може би грешам, но бројките бедат така. Единствен начин да се направи големо мнозинство е да влезат двете големи македонски партии во такво мнозинство. Таа изјава има логика само доколку ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ заеднички се договори. И не е голема тајна дека Мицковски смета подолго време, па и ВМРО-ДПМНЕ, дека смета дека дури треба да отиде во опозиција после 20 години на власт. И Заев претходно зборуваше во кампањата на... И други политичари. Не сме откриле, ние топла вода со тоа. Тука гледам јас два предизвика сериозни. Првата е, иако процесот на инклузивен политички диалог, дури да не се согласите, како што е овој, например, со сега со лидерската средба, кој е за поздравување, дури ако не се согласат лидерите за се, значи дека таквата влада мора и програмски да биде компатибилна. Јас во моментот не гледам кај СДСМ на идеолошка смисла и кај ВМРО-ДПМНЕ на идеолошка смисла, таква компатибилност, особено околу прашањето на евроатлантските интеграции, конкретно уставните измени. Во основа тука гледам релативно различни ставови. Едниот е дека овој пакет не ни одговара и треба да се обидеме да добиеме друг, тоа е ставот на ВМРО-ДПМНЕ, кој сметаат дека би бил подобар, и ставот на СДСМ, ова е недобирот дел што би можеле да го одиме и сега треба да го голтнеме. И тоа се два става кои суштински се некомпатибилни за заедничко владење, како такво го доживувам, ја доживувам изјавата на Мицковски, може би јас погрешно ја читам. Тоа е првиот предизвик. И вториот предизвик е за вие да однесете некоја партија од албанците во опозиција. Тоа сепак треба да го сакаат и албанските гласачи. Во моментот точно е дека Дуи имаше предизвик на локалните избори, сепак представува најсериозна сила кај албанците. Вие, албанците, ако го изберат Дуи, вие може би можете да направите некаква заедничка платформа која ќе го натера Дуи да не биде толку суверен во наметнувањето на своји услови, но не можете, реално не можете да избегнете
албански прецепиент во владата, бидејќи тоа веќе не е само политички узанс. Ги делите ставовите и на дел од јавноста, па и опозицијата тука критикува дека ова повеќе е влада на Дуи, во кој што сада само е помалиот партнер. Со оглед на нели добиените места и така натаму распоредот на силите во владата. Јас се разбирам таа фрустрација, особено кај етничките македонци. Нормално е тоа, бидејќи во моментот СДСМ не би имало парламентарно мнозинство да не се албанските партии. И се, знаете, кој прате нека најскап? Последниот. Тој што би прави мнозинство. Тој може да е еден, може да наметне собствена цени. Тоа е политичката реалност во моментот. Но не е само политички узанс да има албански партнер во владата. Ви имате Бадентерово мнозинство за многу закони. Особено за закони кои влегуваат со двотретинско мнозинство, за системски закони и така натаму. Тоа е веќе уставна категорија кај нас. Така што тоа се предизвиците во таа комбинација и покрај тоа што да, сметам дека не е на одмет да има политички консензус, едноставно сметам дека во моментот го немаат двете политички партии. Ако дозволите еден мал коментар, господин Тарсовски потенцираше дека за да имате албански представник во владата, треба да има тој легитимитет и од албанците, да го сакаат и албанците, или да не го сакаат албанците. И тоа е коректна позиција. Но само ако истата логика ја примениме и за македонците. Ние, за жал, имаме два парламентарни циклуси и еден председателски циклус во кој што мнозинството македонци се во опозиција. Чи и оние избори после 2017-2016 декември и изборите 2020 во македонските средини победата на ВМРО-ДПМНЕ беше видлива. Истото важи и за изборот на председател на државата. Значи, ние веќе, за жал, и тоа е еден од изворите на проблемот и на фрустрациите, ние веќе имаме држава во која што мнозинството македонци не одлучуваат. Затоа одлучуваат малцинството македонци со мнозинството албанци. Вака, да се обидам да ги дисекцирам состојбите. Ако важи тоа правило во едниот правец, треба да важи и во другиот правец. Ако не важи во едниот правец, не треба да важи и во другиот правец, по принципот граѓаните се еднакви. Така? Значи, ако те разбирам, формулата победник со победник? Во принцип тоа, но ние веќе имаме два пати да не е победник со победник. Скршено е тоа правило. И затоа велам, чувството кај граѓаните, може би не само заради грубиот распоред на силите ДУИ СДСМ. Вие, ако сакате, нас за цена на храна и за ограничување на цена на храна не ни дава министерот за земјоделие, кој што е ресорно надлежен за храна, економија. Ни дава министерот за економија. Инфраструктурни проекти не ни тера министерот за транспорт и врски, туку ни терам министерот за политички систем. Првиот вице-премиер. Okay, тука може да прифатиме објаснување дека овие од ДУИ се поискусни по долго време се на сцена и така натака. Но треба да бидат свесни и тие кои што превземаат надлежности од други министри, дека создаваат нервоза и фрустрација. Ние, а ако го изгубиме чувството, а голем дел од македонците го губат чувството, дека во оваа држава се рамноправни, а не се рамноправни, и за управни постапки, и за даночни постапки, и за судски постапки, и за партиципативност во органите на управата, па дури ако сакате и за партиципативност во процесот на вработување во државната јавна администрација, ние имаме голема фрустрација кај македонците. Е сега, да, македонските партии треба се борат за тоа, но ако ДУИ покажува немање осет спрема тие состојби, тогаш имаме неодговорен политички фактор на сцената. Јас таа нервоза околу ДУИ ја разбирам. Не е само околу ДУИ. Велам, македонците чувствуваат дека во сите државни прашања ги немаат еднакви права како и другите. Сепак, мислам дека може да се согласиме дека на крајот тоа бројките треба да го дозволат. Да предпоставиме дека ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ заедно ќе стигнат до 70 претеника, 60 и кусур претеника. Веќе не им е потребен албански партнер. По устав и по закон, за формирање влада, не им е потребен албански партнер. Дали би било окей да направат влада без било кој?
албански партија, ако веќе толку македонската етничка заедница се чувствува фрустрирана од албанските барени. Нема. Фрустрацијата кај македонците не треба да биде наплатена од обичните албанци. Okay. Треба политичката одговорност да ја понесе ДУИ за креираната состојба во обштеството. Okay. Меѓутоа, ако се согласиме дека треба да има албански партнер во владата, тој сепак не треба да биде мизан сцен. Значи, бројките треба тоа да го дозлат. Едно е, ако е разликата 18-9, и тогаш помалиот албански партнер би бил де-факто мизан стен во владата, а едно е кој е 15-12. Okay. Значи, сепак, бројките во албанскиот кампус треба тоа да го дозволат, бидејќи не се работи на крајот на крајштата за политичка платформа на македонците визави албанците, па вратење на некаква, на некаков еквилибриум. Се работи дека вие, ако исклучите голем дел од гласачите од процесот на политички одлуки, правите дестабилизација. И тоа е сега случај со исклучување на мнозинската македонска група. Дали, може би, не се случува процес на албанизација во државата? Ебе, пред малку зборувавте за ние и тие. Јас не би го нарекол албанизација, иако многу луѓе го коментираат неформално, не би го нарекол. Мислам дека имаме еден дисбаланс во политичкиот капацитет и политичкото искуство внатре во владата. Ние имаме влада во која што представниците од СДСМ се во главном неискусни политичари. Со мал стаж, со поспоредни улоги во минатото, а од ДУИ, ако го гледаме... Тука мислите и на премиерот? Па и на премиерот, мислам. Човекот нема политичко искуство кое што можеме да кажеме дека е доволно за да ја обавува таа функција, без разлика. Значи, некој може мисли дека е добар премиер, некој мисли дека е лош премиер, но тој нема доволно искуство за таа функција. Од друга страна, ДУИ и како структура представена во владата, но и како структура на раководство на партијата, оние кои што ги одлучуваат процесите, е составена од поприлично искусни луѓе. Луѓе кои што се занимаваат со политика 15, 20, 30 години. Се уште таму, да не ги набројувам, ново раководство на таа партија има луѓе кои што биле пратеници, министри, бивши градоначалници и така натак. И тој дисбаланс на квалитетот или капацитетот на искуството во политиката, очигледно... Добро, 15 години, плаќа, така, очигледно, нели се во, влада, очигледно, во било која владите? Така е, очигледно го плаќа СДСМ. Но, тоа е помалку битно дали го плаќа СДСМ или не го плаќа. На крај на криштата, никој од нас не треба да се грижи ако некоја партија прави грешки, граѓаните ќе ја казнат. Проблемот јас го гледам на две нивоа кои што ги спомнав. Прво, ние создаваме обштествени односи во државата кои што се под полн интензитет на незадоволство на македонскиот народ. И тоа е секој дневно. Сагате да зборувате со полицајци, сагате да зборувате со бизнисмени, сагате да зборувате со луѓе кои што имаат потреба од здравство, управни постапки и така натак. Тоа е првото ниво. Второто ниво. Прв пат кога ДУИ доби поголем политички простор, визави овие односи со СДС, покажа однос кој што тие не го сакаат спрема нив кога се во послаба ситуација. Значи, оно што ДУИ не го сака за себе или за своите гласачи, го прави спрема другите гласачи. И тоа, јас го ценам како неодговорност од ДУИ и очекувам повеќе, знајќи го фактот дека тие имаат поискусни политичари од СДСМ. Тоа покажува една лоша тенденција. Една лоша желба или лоша насока, која што може да биде злоупотребена од внатрешни или од надворешни фактори за дестабилизација на државата. Доколку ДУИ сериозно стои зад своите прокламирани цели да бидеме стабилна држава, да бидеме држава која што функционира, мора да направат чекор два назад во својот агресивен однос, поднос на етничките позиции. Благодарам, одиме со блокот реклами, ке продолжиме по нив, почитувани останете со Самовистина.